Битола, поточно Центарот за развој на ромската заедница Баирска светлина, се соочува со огромен проблем. Станува збор за голем број лица, претежно од ромска националност, кои не може да си обезбедат лични документи заради проблем со адресата на која живеат. Проблем е населбата Караорман, каде над 50 куќи го носат истиот број, 111. За жал, морам да истакнам дека во делот на обезбедување на лична документација, особено во нашата општина, овој проблем се зголемува. Ќе го истакнам тоа што сметам дека според мене е голем проблем, а тоа е неурбанизираниот дел во населбата Петочна вода или Караорман 111, која што не е урбанизирана и на голем дел од жителите на таа населба им е оневозможено да обезбедуваат лична документација, првенствено затоа што Министерството за внатрешни работи има донесено правилник со кој што, пример, едно лице кое што е поднесува барање за лична карта треба да поседува имотен лист. Ваквата бариера го создава кругот на проблеми кои надвиснуваат над ромите од оваа населба, бидејќи без лична документација немаат ниту социјална, ниту здравствена, ниту пак право на образование и слично. Прашавме дали општината презема одредени мерки за решавање на овој проблем, но истиот пирамидално е позициониран над општинските надлежности. Ние сме свесни дека и тие би биле желни да го решат овој проблем, но тука само општината нема свој удел, мора од централно ниво, затоа што тој поголем дел од таа населба е државно земјиште, зелен појас. И тука мора да се вклучат и централната власт, за да може општината да превземе некои чекори кои ќе го решат овој проблем. Од Баирска светлина апелираат на поголем сенс кај институциите и олеснување на патот за обезбедување на личната документација за овие граѓани до моментот на комплетна разрешница на оваа ситуација, односно донесување на измена на Генералниот урбанистички план на Битола.